Со цел обезбедување на нормални услови за развој, како и услови за унапредување на здравјето на учениците во училиштата, Одделението за хигиена и здравствена екологија при Центарот за јавно здравје од Кочани, а во согласност со програмата и договорот за спроведување на општите мерки за заштита на населението од заразни болести, во текот на минатата година изврши следење на санитарно-хигиенските и техничките состојби во средните и основните училишта во општината. Од направениот увид во предлог мерките кои се посочуваат во Средното општинско училиште Љупчо Сантов, вниманието треба да се однесува пред се на набавката на опрема за одржување на хигиената на просториите, средување на дворната површина и замена на тесната канализација на источната страна на училиштето во правец спортска сала Основно училиште Кирил и Методиј. Во Средното општинско училиште Ѓошо Вигентиев, во предлог мерките за санирање на состојбата се содржани менување на прозорците во целото училиште, набавка на нова опрема за работилниците, замена на оштетениот под од винифлекс плочки во ходниците и училниците со нов под кој овозможува секојдневно и лесно влажно чистење. Заклучоците и предлог мерките во основните училишта во Кочани се однесуваат на регулирањето и редовното контролирање на санитарно-хигиенските услови, џогерите, дезинфекција на санитарните јазли, но и пребришување со дезинфекциони средства на клупите и кваките на вратите, како и постојано да се врши надзор на квалитетот и безбедноста на храната која се нуди на учениците.